Најмладите меѓу сите учесници на Скопје гори 2013, меѓутоа беа најавени како бенд кој што апсолутно се истакна годинава, па веројатно и така заслуживте да бидете дел од оваа манифестација, која е јубилејна за Авалон продукција. Да, еве едно интро, кога ги прашавме Авалонци што да очекуваме од Скопје гори оваа година 2013, рекоа: „Знаеме дека само Пипермин ќе го отворат ова издание и бидејќи тие се бендот кој што на соодветна позиција и соодветна локација ќе го отворат ова издание.“ Што мислите вие за тоа? Знаеме дека сте соодветни, знаеме. Па тоа е, мислам, поправилна одлука не можеле да донесат, мислам. Добро е што не послушаа за локацијава. Ние одбравме оваа локација на Кале. Прв пат се случува. Прв пат овдека да се случи Скопје гори само ради нас и така да тоа е голема чест, да. За да, нели, свириме и си заминуваме после тоа. На Марс ќе се вратиме, или од кај што уствари секој од својата планета ќе си се врати. Генерално сите синглови од Амако добија свои одлични видеоизданија. После тоа што следува? Ајде, Летово, на кратко. А еве сега во многу скоро време следува еден спот на една наша нова песна. По твоето куче, така ќе му дојде. Да, оваа песнава се вика Бранка и е една од најдобрите песни на нашиот нов албум и сега ќе го направиме единиот, можда првиот и последниот, еден од најдобрите спотови што воопшто сме ги направиле и ќе ги направиме било кога понатака. Амако, кога се работи за тебе, Амако, не е проблем.